Дијабетот, за жал, е меѓу најчестите болести во денешно време. Сигурен начин за лекување може да биде инсулинот, бидејќи тој го нормализира нивото на шеќерот во крвта. Но зошто да не се обидете со народната медицина, да го стимулирате работењето на панкреасот? Еве еден едноставен, но многу ефикасен рецепт, со кој ќе се нормализира нивото на шеќерот во крвта и ќе се отстрани вишокот течност од организмот. Потребни состојки: шише минерална вода од 2 литри и една главица кромит со корени. Начин на подготовка. Од шишето со минерална вода од 2 литри истурете околу 50 до 60 милилитри во сат и потоа ставете ја главицата кромит со малку од коренот, откако претходно добро сте ја измиле и добро сте ја исчистиле од почвата. Нека отстои така 24 часа, а потоа конзумирајте ја течноста како замена за вода. Кога ќе ја испиете, треба да подготвите друга доза на ист начин. Количината на овој лек не е ограничена, па може да пиете колку што ви е потребно.